Највисокото раководство на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија вчера ги посети Струмица, Босилово, Василево и завршивме во Новосело. Значи сите општини со еден огромен број на населени места. Бевме постојано во контакт со граѓаните и се уште сме и денеска. Денеска под оваа атента, повторно, целото раководство на СДСМ ќе биде присутно. Ова го правиме се со цел да бидеме што е можно повеќе со граѓаните. Нашата цел е да ги слушаме нивните мислења, нивните идеи, нивните сугестии и нивните критики. Со цел од сите тие разговори да дојдеме до заеднички заклучоци што е она што може да го подобри живењето на граѓаните ширум Македонија. Ова го започнавме во Струмица вчера и денеска, бидејќи знаеме дека тука секогаш сме добре дојдени. Оваа прилика ја користам да им се заблагодарам на сите граѓани за одличниот прием, за сето она што го направија за нас раководството на СДСМ, секаде каде што бевме, во дворовите по дома, во дуќаните, на пазарите, на чешмите, бевме одлично примени, не само од наши симпатизери и членови, огромен број на неопределени граѓани ни прима, беше задоволство да се сретнеме со секој од нив, да ги слушнеме, да се погледнеме во очи во очи, да размениме мисли и идеи. Меѓутоа, истовремено продолжуваме со ова темпо цело лето, за СДСМ нема да има всушност одмор, нема да има лето. Веќе после Струмица продолжуваме со исто темпо и на ист начин средби со граѓани во Велес, па потоа во Штип, во Куманово и така натаму во текот на целиот летен период. Уште еднаш ја користам приликата да им се заблагодарам на сите оние кои ни посветија внимание, кои го одвоија своето време да бидат со нас, кои ги споделија своите мисли, идеи, критики и сугестии со нас и истовремено да ги повикам сите граѓани вечерва во 20 часот да дојдат овде на площадот во Струмица да го кренат својот глас за Македонија. Ви благодарам.